Заев го доби мандатот од Иванов за состав на новата влада откако во име на парламентарното мнозинство до шефот на државата и на писмено ги достави потребните гаранции за унитарноста, територијалниот интегритет и уставниот поредок, документ на кој е потпишан само лидерот на СДСМ. Иванов рече дека пречките за доделување мандат се отстранети. Според Заев пак ниту еден документ, платформа или декларација не може да бидат услов ниту основа за формирање и делување на владата. Пречките за доделување мандат за состав на влада на Република Македонија се отстранети. Денеска пристапуваме кон исполнување на член 84 алинеја 1 од Уставот на Република Македонија за определување на мандатот за состав на влада на Република Македонија. Коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, која има мнозинство во собранието на Република Македонија, го предложи господинот Зоран Заев да биде кандидат кому ќе му биде доверен мандатот за состав на влада на Република Македонија. Прво, гарантираме заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Гарантираме заштита на уставниот поредок и територијалната целина на Република Македонија. Гарантираме заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани без оглед на етничката, религиската и јазичната припадност. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владење на правото, не доведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност према друга држава. Заев во рок од 20 дена до собранието треба да достави состав и програма за работа на владата. Вели дека нема да го чека крајниот рок. Оптимист е дека за 10 дена ќе состави влада. Ќе преговара со ДУИ без Алијансата за албанците. Веднаш со мандатот ќе ја воспоставиме организацијата со партиите кои што дадоа 67 подписи, за да го скратиме максимално периодот кој што Уставот го предвидува, тоа се 20 дена, да не ги чекаме тие 20 дена, 10 па и помалку од 10 дена ќе се потрудиме да го составиме владиниот кабинет и да доставиме владината програма и предлогот на влада до собранието на Република Македонија. Лидерот на СДСМ доби мандат од Иванов откако претходно Талат Џафери го извести шефот на државата дека е формирано ново парламентарно мнозинство.